Буквата К, комплексот на музеи на Македонија. Овде спаѓаат историскиот, археолошкиот и етнолошкиот музеј. Овој комплекс се наоѓа во Старата чаршија, под Скопското кале. Првиот археолошки музеј во Македонија е формиран во 1924-та, а во 1945-та е востановен Народниот музеј на Македонија. Во 1949 година посебните одделенија во Народниот музеј се трансформираат во археолошки музеј и етнолошки музеј. Почетоците на историскиот оддел датираат од 1952-та. Денешниот музејски комплекс е изграден во 1976-та. На површина над 10.000 метри квадратни на едно место можат да се видат систематизирани збирки на културно-историското наследство на Македонија од праисторијата па до денес. Камена глава. Во големо поле си била карпа во облик на човечка глава. Никој не памети кога дошле првите луѓе тука, но сигурно се знае дека тие веднаш ја завикале камена глава, а карпата имала 2 очи, 2 уши, 2 нозе и 1 уста. Старите велат дека таму каде што биле очите од големата камена глава се отвориле 2 клисури, кочаничката и онаа на матка. Реките Лепенец и Треска потекле низ нив за да подсетуваат на рекиот солзи што биле пролеани, додека голема камена глава била магепсана. Кај што биле ноздрите, сега се отвараат клисурите познати како Грубчински и Радушки дервен. Планината жеден пак го добила името по тоа што јунакот токму на тоа место бил најмногу жеден додека се борел, а се наоѓа на местото помеѓу нив, како што и носот ги спојува и раздвојува ноздрите. Преслапите на Китка планина, како и на седлото кон Матејче, од секогаш се таму каде што некогаш биле ушите на големата камена глава. Таорската клисура најнапред ширум отворена, а потоа стеснета како грло, била создадена на местото на кое била устата од големата камена глава. За Скопје постои друга легенда, но и во таа копјето е централниот мотив во приказната. Според неа, името дошло од копјето со кое крали Марко го убил Црна Арапина, токму на местото каде што подоцна се формирал градот. Таму е Скопје, град мој љубав лише, што ми расте сни. Вечно